Почитувани гледачи, добро утро уште еднаш за оние кои што сега се вклучуваат на каналот на К3 телевизија, го следите утринското издание на Нов ден. Поточно вториот дел, а како и секогаш, како и секој работен ден, овој втор дел е резервиран за темата на денот. Денес одбравме да имаме една особено занимлива тема. Ке разговараме за еден вид на уметност, односно фотографијата како уметност. Кои се елементи треба да ги содржи, што представува всушност една квалитетна фотографија, како луѓето да се воодушевуваат на една насликана фотографија. За сето тоа разговараме со нашиот денешен гостин, а чест ми е да ви го представам, господин Дејан Ангеловски, председател на Фотокино клуб Козјак. Добро утро, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Ви благодарам што ја прифативте нашата покана да ни гостувате. Благодарам и вие што ни отстапивте време за да може да се промовираме малку на телевизијата. Господин Ангеловски, дали можете нешто накратко, еден историјат на Фотокино клуб Козјак да слушнеме? Да, вака. Фотокино клуб Козјак од Куманово е оформен далечната 1948 година и функционира до ден денешен во разни форми и облици. Денеска функционираме како здружение на граѓани, додека до 95-та бил во склоп на Народна техника на Република Македонија како секција. Ние додавме до еден документ, каде што стои дека 1948 година има неколку ентузијасти го оформиле секција фото и киноклуб Козјак и тој функционира. Има неколку периоди фото киноклуб Козјак, има неколку златни периоди, тоа се 70-те години каде што бил киноделот многу развиен, 80-те години каде што фотоделот бил многу развиен. Со гордост можам да кажам дека при крајот на 2008 година, односно 2009 година, во Фотокино клуб Козјак влегува една млада екипа, релативно млада екипа, која што е уште и ден денеска активна во Фотокино клубот. И од 2009 до денеска може да кажеме дека има еден златен период на Фотокино клуб Козјак од Куманово, кој се промовира не само во градот Куманово, не само во републиката, не само во регионот, туку станавме ултрапознати во целиот свет, буквално во целиот свет, кој што се декларираме преку нашите активности, односно преку нашите меѓународни изложби. Така, токму тоа сакав да го кажам. Благодарение на вашите многобројни активности, на предавања, вие сте до овој степен до кој што сте сега. Па да слушнеме, да се надоврземе на темата и да слушнеме нешто и за вашите активности. Што организирате овој период? Па вака, сега само што ни заврши нашата најпрестижна и најпосакувана изложба, меѓународната изложба Фотосалон Куманово, така? 2017. Така да имавме едно успешно отварање, тоа е финишот на една изложба. Инаку, само кратко ќе кажам за изложбата, дека ова година ја проширивме, односно тоа е конкурсна изложба, каде што може да учествуваат автори буквално од целиот свет и ние финиширавме со 56 земји со вкупно 371 автор. Одлично. Стручното и еминентно жири додели вкупно 189 награди, кои што дел од наградените фотографии беа изложени во уметничката галерија на град Куманово и поминавме многу солено, јас сум искрено задоволен. Така. Сепак, ворете кога успехот се исплати. Ајде да ни кажете нешто за предавањата на вашиот клуб. Вака, ние традиционално секој година имаме фото и киношкола. Ова година, некаде во октомври месец, стартувавме со една малку специфична фотошкола, која што ја нарековме
арт фотошкола, која што беше наменета малку за повисок степен на знаење на фотографите, не беше основен дел, но содржеше првите 4 часа ги содржеше основите на фотографијата, фотоапаратот и сето тоа како функционира технички дел. Тоа предавачи беа нашиве членови од Фотокино клуб Козјак, додека другиве 12 часа, односно 12 недели, тоа поред траеше, имавме гости од Куманово и гости од Скопје и од Република Македонија. Претежно беа сите фотографи и уметници. За прв пат внесовме во една фотографска школа и уметници, како дел од фотографска уметност, дека се многу, многу близки. Така. Вие, како и самите што рековте, имате организирано до сега многобројни изложби. Издвојте ни некои од нив. Па вака, Фотокино клуб Козјак од 2009 година па наму организираше многу меѓународни изложби. Најпрестижната е, како што рековме, фотосалон, која што секоја година се организира. Имавме потоа меѓународна изложба Фотофокус, меѓународна изложба Улица, меѓународна изложба Момент и така натаму. Додека имаме секоја година организираме и наша клубска изложба насловена како Мајски салон, која што е веќе во припрема и ќе следи со една изложба во Домот на културата, односно Националната установа Трајко Прокопиев, некаде при крај на мајот месец, терминот е веќе закажан, подготовките веќе течат, тоа ќе биде една ретроспективна изложба на постарите членови на Фотокино клуб Козјак, но и членовите кои што се сега на Фотокино клуб Козјак, тука ќе бидат сместени и фотографиите на посетителите на оваа последна фотошкола. Така. Велат дека од било кој вид на уметност или од било кој сектор, кога ќе прашаш некого која награда или признание ви омилена, не може да се одлучат. Но, да повторно да го потребиме тој термин, да не издвоите некои награди, некои признанија кои вам ви се доста драги. Вака, секој фотограф, барем од кај нас, најдрагата награда му е една фотографија да се најде на галерија, во некоја галерија закачена на ѕид, каде што ќе привлече внимание на што повеќе гледачи. Так. Тоа е едно од најголемото признание, но секако дека ние учествуваме на многу меѓународни изложби широм светот, така да и како прошлава година, така и ова година собравме над 60 или 70 различити награди, дипломи, медали, така натаму, и во тој поглед стануваме во Македонија, слободно да кажам, еден клуб со најголем број на награди. Ќе се навратам уште на една активност која што минатава година воведовме пракса и тоа ќе го правиме секоја година, најверојатно, на меѓународната колонија Карпино. Ние зедовме учество како фотографи и направивме клубска изложба насловена Карпино, така да разговаравме со организаторите дека и ова година ќе настапиме повторно. Тоа е еден плюс каде што ние може да се представиме како автори, како наши членови на Фотокино клуб. Така. И сега кога сме и кај вашите членови на Фотокино клубот Козјак, кога вршите упис на нови членови? Вака, ние упис на нови членови вршиме секогаш. Значи, секој може да дојде кај нас во просториите на Фотокино клуб, кој што се наоѓаат во Народна техника, Тане Георгиевски број 25. Така да и постојат основни правила, каде што ние ги објаснуваме и секој може да стане член. Втората работа е, може да ја посетува ова фотошкола или киношкола, која што исто така ја организираме, и по завршувањето тие добиваат дипломи и добиваат предлог да станат наши членови. Така да ова година имавме некаде околу 15 курсисти, така да ги наречиме, од кои сите ќе добијат предлог за да станат членови. Сега некои ќе прифатат, некои нема да прифатат, тоа зависи од нив. Ние ништо не форсираме. Така, колку активни членови? Активни членови моментално имаме 15. Бројката секогаш варира, некои се надвор од Македонија, секој ова е
здружение кое што не е професионално, така да секој има своја работа, ние имаме многу членови кои што живеат и работат привремено во други земји, така да и тие се наши членови, но не се присутни секогаш на нашите изложби, нашите состаноци и слично. Специфично за фотокино клуб покрет членови што имаме ние членови, јас ги нарекувам надворешни соработници, односно љубители на нашиот клуб. Тоа се луѓе од различит калибр кои што ја почитуваат фотографијата и филмот и секогаш се тука да дадат сугестија, идеја и слично за да помогнат во реализација на нашите проекти кои што ние ќе ги замислим. Така да јас еве посебно сакам да се заблагодарам и на тој тип луѓе кои што се секогаш покрај нас и ни укажуваат и на грешки, и на недостатоци и на се со нивна помош навистина одиме доста далеку во некои работи. Така. Сека предлагам да направиме една кратка музичка пауза, значи одиме со малку музика и се враќаме во студиото за да продолжиме со разговорот. Сакам да ти видам патот кој те води. Како сули се згази ме под себе. Ништо не грубо ако е од тебе. Ушти насмеот меѓу прамени од злато. Еден поглед меѓу трепки и аман длабок. Боже, случајно забавено и филмски. Само рака срце
po tebe. Po tebe. Еве сме повторно назад и продолжуваме со разговорот. Господин Ангеловски, колку време вие сте председател на фотокиноклубот Козјак? Јас сум председател од 2014 година. Значи, ова ми е четврта година. Како председател, а од 2009 година бев втор човек на фотокиноклуб Козјак, односно по некоја хиерархија, бев секретар на фотокиноклубот, така да ги знам она технички работи како што се водат. Во нашиот клуб немаме некоја строга хиерархија, дека сега председателот е тука бок, па може да работи што се... Значи, јас оставам и ги почитувам сите членови и добродојде ни се сите нивни идеи. И јас што можам да се помогне, се помогне за реализација на нивните проекти или идеи кои што ги имат. Колку време вие сте член во фотокиноклубот? Јас сум член малку повеќе од 97 година. Сум член и тогаш учествувавме на денови на прв пат. Јас учествувам на денови на македонска фотографија, која што се одржуваше во Струмица, се сеќавам, во младинска конкуренција, каде што добив награда, диплома за една фотографија. Тогаш се работеше малку друга техника. Тогаш се работеше на филм, аналогна технологија, која што се снимаше на филм, потоа се одеше во лабораторија, се развиваше, па се правеа фотографии на оној постар начин, на оној аналоген начин кој што го зборуваат сите. Многу малку луѓе во светот, но сега се враќаат да го работат тој тип на фотографија. Така. Дали уште од мали нозе покажувавте интерес за фотографијата или пак некој ви ја наметна таа желба? Секогаш да, имаше амбиции, интерес, да, амбиции. Интерес, но секако дека некој мора да ти го наметне тоа, една околина, еден пријател кој што веќе работеше некој време, така јас со него почнав, не озбилно, нормално, но потоа тоа стана многу озбилна работа. Така да тука сме денеска каде што сме и се надеваме дека ќе продолжиме и понатаму. Така. Што според вас треба да се одржи една квалитетна фотографија и што е она што всушност вие најмногу сакате да сликате? Па вака, за една квалитетна фотографија се потребни повеќе работи. Најпрво да се смисли темата во главата, односно идејата што сакаме ние да фотографираме. Потоа да излеземе и тоа да го сработиме максимално професионално. После тоа да ја обработиме фотографијата и да ја испечатиме, односно да ја имаме на принт и да ја пратиме на некоја изложба. Сето тоа е битно, дали ќе биде колор фотографија и избор, дали ќе биде црно-бела, која мора да ги содржи сите основни правила, односно композиција, или па не мора да ги содржи основниве правила, може да се скршат сите тие правила, но сепак тоа со некое знаење за да се даде некоја порака. Односно, писателот пишува книга или песна, дава некоја порака. Ние како фотографи зарубуваме еден дел од секунда кој што останува трајно. Значи, ние зарубуваме дел од секунда од некоја случка и го оставаме трајно да остане. Значи, фотографијата се чита исто како книга. Од лево, на десно, од горо, надоле. Тоа се некои основни ниве правила. Има случаи кога и обратно, но тоа е се веќе малку посложена тема за разговор, во која се случува тоа баш на нашиве предавања. Значи, имаме и тоа секој вторник од 7:30 во просториите на Народна техника се собираме на една дружба кафе, чај кој што
Има и тука разгледуваме фотографии од нашите членови кои што ги направиле во брзово време. Така да сугерираме, даваме сугести како може тоа да се поправи, што за да може таа фотографија да има некој успех во на некоја меѓународна изложба. Има и луѓе кои што наши членови кои што не се заинтересирани за да соберат некоја награда, што и тоа го почитувам, вика, јас си ја работам фотографијата за себе и сакам да таа фотографија ми биде мене убава, а не на жирито кое што одлучува. Слободна уметничка душа, што сите ние го посакуваме тоа. И јас кога работам некоја фотографија, прашувам одредени луѓе, вика, не ми се допаѓа, ама лично мене ми се допаѓа таа фотографија, ќе си ја тргнам, дали ќе си ја испритам, ќе си ја ставам во дзидот, во собата, или ќе ја подарам некому, пошто мене таа фотографија ми значи. Но секој мора една фотографија да има една приказна, за да кажеме ние нешто со таа фотографија. Фотографијата сега во денешно време е развиена доста многу, има многу правци. Така да е достапна за секој и секој треба за да проба, за да се впушти во фотографијата. Колку ќе има успех, тоа зависи од самиот човек. Не е лесно, тоа ќе го кажем. Многу работа треба, многу труд за да се стигне до врвот. Не е воопшто лесно. Така. Е сега дали лесно ги препознавате талентираните членови кои ќе дојдат? Па да, ако веќе долго години се занимаваме со фотографии и со луѓе, многу лесно се препознаваат таленти кога ќе дојдат и ти донесат фотографии или ќе одиме заедно на снимање со нив, лесно се препознава кој веќе знае да кадрира, да направи убави композиции, дали се тоа пейзажи, дали се тоа портрети или слично. Така да имаме едно сега на младо девојче кое што е навистина талентирано, мислам дека е 8 или 9 одделение, кое што зеде прво место на општински надпревар за млади техничари, кое што се одржа под покровителство на Народна техника на Република Македонија, а минатата година исто тоа девојче беше трето место на републичко ниво. Така да сега ќе оди на републички надпревар повторно и се надеваме дека ќе земе високо место. Секако и даваме препорака за да и ја охрабруваме да го оствари, да ја оствари цел. Својата цел, така. Да, така да ние сме и едукативен центар, не само... Вршите размена на мислења. Вршиме размена на... Сугестии, критики. На мислења, сугестија, критики, се тоа. Пошто ние имаме доста пријатели, не само во Македонија, туку и надвор од Македонија, така да имаме пријатели од Словенија, Хрватска, Босна, Србија, Црна Гора, Бугарија. Имавме и доста гости, дури едно време имавме гости од Аргентина, тоа е еден најпознат уметнички фотограф кој што прати по изложби и е доста наградуван, Луис Алберто Франке, кој што се представи во Кавадарци во домот на културата со 60 фотографии. Тоа беше атракција, едно такво име да се најде во Македонија и да ни направи чест да биде гост во Фотокино клуб Козјак. И да ги размени искуството како он тоа го прави таму во Аргентина. А навистина има прекрасни пейзажи, он ја отсликува Патагонија, односно делот во Аргентина. И тоа го работи доста успешно. Добро. А што е за вас предизвик во овој вид на уметност? Предизвик во овој вид на уметност е да видите... Да насликате нешто. Еве, мислам конкретно на тоа. Што би било предизвик? Па, мој предизвик, личен предизвик, еве сега ќе го кажам, е да направам фотографии кои што ќе може да бидат достани за да ги представам како моја самостојна изложба и ќе стојат во галеријата и сите луѓе ќе се воодушевуваат. Дали сте самокритичен? Понекогаш. Так. Понекогаш.
сум самокритичен, но имам луѓе кои што ме исправаат околу повеќе работи. Повеќе ги слушам другиве, пошто секогаш тоа е некое правило. Човек сам не може да одреди во некој момент дали е тоа добро или не, па му треба и друго мислење. И тоа е многу битно за да се слуша. Има автори кои што не слушаат и потоа се случуваат недоразбирање, односно фотографијата не поминува на некоја изложба. Но тоа го реков пред малку, тоа е лична сатисфакција и сија сака за себе. Да. Така. Е, сега да се надоврзам само, дали постојат некои услови кои што вашите членови е потребно да ги исполнуваат? Да, имаме, значи, буквално направено правилник. Нешто. Правилник, так. Правилник кој што го подпишуваат секоја година, значи дека се согласуваат, односно правилник, што фотоклубот Козјак е обврзан спрема нив, а што тие се обврзани спрема фотокиноклуб Козјак. Права и обврски. Тоа не се некои, да кажем сега, строги правила, и ние не, но сепак мора да постои, во секој куќа постои ред, така да и ние си имаме некој ред, ние имаме правилници за се и се што, така да не е ништо сложено, нема потреба што да се плашат. Така. Секогаш е подобро кога се знае редот. Да. Еве вака, вие како прилог во денес ни донесовте еден каталог, насловен под името Фотосалон, тоа беше името на вашата последна, мислам, изложба. Да, така е. Сега за сега. Ова е каталогот кој што Фотокино клубот Козјак од Куманово го издаде за последнава изложба. Веќе е пратен кај сите 371 автор, значи сите автори од 56 земји ќе го добијат, некои веќе од поблискиве земји веќе и го имаат кај себе. Јас сум многу задоволен пошто илустрацијата на ова ние сами ја работевме, односно насловната страна, изборот на фотографиите внатре, но сепак сум задоволен и од дизајнерот кој што го работеше и од печатницата која што го испечати феноменално оваа година меѓу најдобар каталог во регионот. Така да ние секогаш имаме пофалби од автори кога ќе го добијат, дека се многу задоволни и дека секоја година пак ќе се учествуваат на оваа изложба. Ние имаме традиционални автори кои што учествуваат на оваа изложба и веќе ги знаеме по име и презиме, иако никогаш може и нема да ги видиме, но по име и презиме си ги познаваме авторите, пошто комуницираме преку мејл. Денеска комуникацијата е слободна, така да може тоа да го работиме. Така. Еве, јас не сум фотограф, јас сум баш антифотограф, но велат дека фотографите знаат да ги читаат фотографиите. Колко е точно тоа тврдење? Да. Значи, тоа е веќе искуство. Фотографот во рокот 2 до 3 секунди му е доволно да ја прочита фотографијата и да каже дали е добра или не. И да ја види приказната. Тоа се тие составни компоненти, елементи кои што треба да ги има. Нешто што на прв поглед ќе во одушеве. Искуство, но и луѓе во кои што не се фотографи се, јас пак лично ќе кажам, за мене се многу компетентни критичари и треба да се слушаат, пошто тие може да кажат многу повеќе што не се фотографи, што не се. Ај сега, што мислите за овие инстаграмџи, како да ги, мислам дека така се нарекуваат, па, да, има луѓе кои што постираат фотографии на Facebook и на Instagram. Јас не сум против тоа, мислам, тоа е времето е такво, но јас мислам дека за вистинска фотографија, за правилна фотографија, местото е во галеријата. И треба да ја вратиме фотографијата во галериите, за да дојдат луѓе и да погледнат, и да имат една убава дружба, едно убаво искуство. Ние со сите имаме сега телефони и само кликаме лайкови и срцени. Тоа е окей, не сум против. Тоа е масовна појава во целиот свет, така да има и такви изложби кои што организираат, кои се баш Инстаграм фотографи. Тоа баш сега веќе 2 години е во некоја мода. Така. Е, сега дали квалитетот, претпоставувам дека да, но во која мера зависи од квалитетен фотоапарат?
Па, за квалитетна фотографија сите зборуваат дека не е баш потребна квалитетен фотоапарат. Тоа е до некаде и точно. Може да направиме и со телефон квалитетна фотографија. Но за некои специфични снимања секако се потребни додатна опрема. Покрај фотоапаратот и додатна опрема ако сакаме да направиме некој специфично снимање. Так. Ако сакаме да направиме некој специфичен пейзаж, специфичен портрет, студиски портрет и тоа влегува акт фотографија која што е многу специфична. Боди пейтингот сега е во мода, 2-3 години праќаат фотографите многу со маски фотографи. Затоа е малку потребно повеќе искуство и додатна опрема. Така, но не е, е пресудна. Она, што е она што вас ви инспирира најмногу? Портретот, дефинитивно. Портретот, иако сликам и улична фотографија, но дефинитивно во последно време инспирира портретот, односно работам на некоја специфична тема, портрети на пријатели. Таква импресија разлика предизвикува кај вас самиот процес фотографирање? Па, работам некоја, кога работам некоја колекција, односно некоја задаена тема која што сам си ја задам, тоа представува задоволство. За да се направат, за да се направи нешто и за да се стави тоа во галерија. Так. Кажавте многу убави работи во врска да, со овој вид на уметност. Да, и уште нешто заборавивме околу награди и признание. Ова година Фотокино клуб Козјак од Куманово доби тројца членови со звање фотограф прва класа на Фотосојуз на Македонија, пошто ние сме и асоциативна членка на Фотосојузот на Македонија, каде што членуваме. И еден член доби АФИАП звање, додека другите двајца се чека уште на решавање и со тоа нашиот клуб исто така добива друга тежина. Друга димензија да, кој што ова година уште неколку луѓе ќе аплицираат. Тоа не се некои звања, кои што тоа се уметнички звања кои што може би не значат ништо, но ете, со одредена работа, со одреден труд се добиваат и со тоа може да аплицираат на некои работи во светот. Така. И сега јас искрено се надевам дека ќе имате уште многу успешни изложби во иднина, а дека еве и нас ќе не поканите, па освен работно, ете и приводно ќе дојдеме и ќе посетиме некоја изложба на Фотокино клубот Козјак. Да, јас еве јавно ве поканувам, ќе се договориме каде ќе присуствувате во нашите простории за да видите како се работи и таму и да ги видиме сите членови кои што се присутни. Таму, и ќе се запознаеме малку по-убо со нашава работа, одблиско. Так. И со самата фотографија, да. Еве и јас лично се надевам ќе се запознам по-убаво и ќе научам некои пропратни детали. Да, ви благодарам господин Ангеловски што ни бевте гостин денес. Ви благодарам и на вас многу и сакам да ги кажам нашиве спонзори. Повелете. Односно тоа е Министерството за култура на Република Македонија. Уметничката галерија на град Куманово, интернет провайдер Канет, Систрум и сите останати и како медиумски покровители телевизија Катри која што секогаш не излегува во сусред да направи интервју дали со нашите членови дали ќе дојдете кај нас и мора јавно да ве пофалам за професионалната работа која што јас неколку пати сум веќе гостин тука и се чувствувам супер, како дома веќе. Така, тоа значи дека ние сме добри домакини. Одлично, супер. Така, ви благодарам. Домаќи. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, ви благодарам и вам за одвоеното време и внимание. Се надевам дека уживавте во денешното издание на Нов ден, а следна средба ви закажувам утре со почеток во 8 часот. До тогаш останете со нашата програма.